Откако заврши легализацијата на дивоградбите, започна уредувањето на населбата Дузлачки рит. Општина Штип обезбеди средства за асфалтирање на десетина мали улички во оваа населба, што ќе значи пристапен пат и асфалт до речиси секоја куќа. Се опфатени оние кратки слепи улички по 70, 100 метри. Вкупно ќе бидат асфалтирани 1000 метри или 2000 метри квадратни асфалтни улици, а изведувач на работа е Колетранс инженеринг и вкупната инвестиција од 1 милион и 700 илјади денари без ДДВ обезбедени од буџетот на општина Штип. Голем дел од жителите во населбата овде изградиле куќи пред две и пол децении и конечно деновиве ќе завршат нивните долгогодишни проблеми. Газеме кал, не се излева тука, брза помош, јас деси се случајно, падна болен, брза помош тука заглави, не можеа да ја извадат, дојде друга брза помош, донесеа ме до тука и ме однесеа. Е, сега со овоа више мож да кажеме дека е добро. Од страна на градоначалник оваа работа е многу добра. Паралелно со асфалтирањето на уличките овде се работи и на друга локација. Во меѓувреме се работи и на патот за Новакова чешма, место викано Новакова чешма, тоа е патот до село Долани. Овде средствата се во висина од 120.000 евра, обезбеден грант од ИПА фондовите преку Министерство за финансии. Таму во текот на другата недела веќе се при крај подготовките за асфалтирање, во текот на другата недела ќе извршиме асфалтирање и на овој локален пат. Сите овие градежни активности ќе бидат завршени најдоцна до крајот на август. Во меѓувреме течат тендерски постапки за реконструкција и асфалтирање на нови улици низ Штип.